Електра Солушенс, фирмата која продавала долна облека, никогаш немала искуство во надзор, а лиценцата ја вадела на брзина за да учествува на тендерот. Сега ќе добија најголем дел од 22 милионскиот колат за надзор на изградбата на новите автопати од страна на Бехтел и НК. Според контроверзниот договор за надзор, петмината експерти за надзор ќе добијат паушали од по 300.000 евра, а надзорните инженери дури по 20.000 евра месечен хонорар. Милионите кои на јавноста и се презентираат дека ќе се трошат на меѓународни експерти, всушност се за домашни кадри кои се поврзани со спорните фирми од Ирада. Од 81 експерт вклучени во надзорот, само 5 мина се странци, и тоа четворица од соседството објавува порталот 360. Овој така наречен странски експертски тим кој ќе се уфајди со по 300.000 евра паушал по човек, во најголем дел го сочинуваат членовите на оној тим што преговара за цената на градбата. Тројца од четворицата експерти се ангажирани во Electra Solutions, а еден експерт во Ирада Инженеринг. Оваа фирма не само што нема искуство, во моментот кога го добива тендерот, нема ни лиценца за работа. Но тоа не е проблем, според договор да добија 8,3 милиони евра од вкупниот колач. Додека пак, Евроконсалтинг, фирмата каде е замешан Бранислав Димитриевик, баран со меѓународна потерница во Ерменија, ќе добија 7,1 милиони евра. Додека шпанско-кинеската Ептиса ќе добија 400.000 евра. Сумнежите не застануваат тука. Порталот открива дека во исти двор со фирмите кои го добија тендерот некаде во Велешко, се регистрирани и другите фирми кои претходно беа одбиени заради тоа што има финансиски врски со Русија. И покрај бројните скандали, низата неодговорени прашања, нерасчистени случаи на собственици на лица барани со потерница, надлежните се постојано со една иста реторика. Се е по закон. Ја имавме една многу транспарентна поставка за избор на правени трансакцијски консултант и за надзор на коридор 8 и коридор 10D, каде што беше почитуван до крај законот за јавни набавки. Изградбата на коридорите ќе почне во април, а месецов Бехтел и НК ќе ги добијат првите пари на авансна исплата преку државниот буџет. Инаку крајан проект се уште нема, па изградбата тешка 1,3 милиарди евра, најверојатно ќе чини многу повеќе.